До крајот на ноември се очекува да бидат поставени фотонапонските централи на три објекти на училиштето Крсте Мисирков и спортската сала 25 мај во Радовиш, со кои ќе произведуваат електрична енергија. Станува збор за проект вреден 24 милиони денари кој го финансира Министерството за локална самоуправа, швајцарската влада и Центарот за развој на Југоисточниот плански регион. За да ги намали трошоците за енергија, за да општините поуспешно ја совладаат не само зимата, туку и сите наредни периоди со заштеди на енергија и средствата да ги употребат во инфраструктура за потребите на граѓаните. Во проектот Енергетски ефикасен регион вклучени се три општини: Радовиш, Кончи и Василево. Најголемиот дел од произведената енергија ќе оди за општина Радовиш, која планира електричната да ја претвара во топлинска енергија за повеќе објекти. Оваа енергија која што сами ќе ја произведуваме, зимно време ќе ја трансформираме во топлинска, така да ќе имаме двојни заштеди и на топлинската енергија и на електричната енергија, а летно време ќе пробаме тоа да го компензираме со уличното осветлување, да граѓаните полека се растеретуваат или барем средствата кои што ги прибираме по тој основ побрзо ги инвестираме во инфраструктура да го забрзаме развојот. 25% од проектот, кој што во суштина 430 киловати, отприлика би бил 100 и неколку киловати на општина Кончи. Значи, за мене како човек, значи многу, заради тоа што ќе придонесеме, како што кажа и нашите соговорници, на она енергетска ефикасност. Инвестицијата од 24 милиони денари се очекува да биде вратена за рок од 7 години, бидејќи јавните институции во наредниот период ќе генерираат помали трошоци за осветлување и загревање на објектите. Се надевам дека сите институции и меѓународни финансиски институции во секој случај ќе ги препознаваат овие проекти, ќе ги финансираат и во наредните неколку години ќе реализираме доста такви проекти кои што ќе овозможат една, на некој начин, полесно функционирање на општините, една поголема одржливост на општините и на општинските институции. Првиот човек на Центарот за развој на Југоисточниот плански регион најави дека и во иднина ќе бидат фокусирани на проекти за искористување на сончевата енергија.